Ситеније мора да помогнеме во обидот да се спречи ширењето на коронавирусот во нашата локална заедница. Важно е македонската заедница во Австралија да разбере што се случува и како можеме да се заштитиме. Сите групирања што не се необходни, не се дозволени. Пабовите, спортските сали, местата за религиозни служби, детските игралишта, надворешните простори со справи за вежбање привремено се затворени. Рестораните и кафулињата ќе можат да обезбедат само услуги за продажба или take-away и достава. Секој треба да остане дома. Освен ако купувате основни производи, примате медицинска нега, вежбате или патувате на работа или за образование. Особено е важно за луѓето над 70 годишна возраст, за луѓе над 60 години кои имаат постојни здравствени состојби, домородни австралици над 50 години кои имаат постојни здравствени состојби. Постарите луѓе се особено ранливи на вирусот. За да се спречи ширењето на коронавирусот, важно е сите да ги правиме следниве нешта. Да останеме на барен метар и половина расстојание од другите луѓе. Да не се ракуваме или прегрнуваме. Покривајте ги вашите кашлици со лакт или шамивче и фрлете го шамивчето во канта за отпад. Мијте ги раците редовно со сапун. Чистете ги површините редовно. Ако сте болни, избегнувајте ги сите физички контакти со другите, дури и дома. И побарајте лекарски совет ако е потребно. Запомнете, овие мерки се со цел да се заштити нашата заедница. Останете позитивни и одржувајте контакт со другите семејства и пријатели преку телефон и социјалните медиуми. Со заеднички напори можеме да го надминеме ова. Бидете во тек со најновите вести на радио, на телевизија и на интернет. И за повеќе информации одете на australia.gov.au или на sbs.com.au/coronavirus.